Венко Филипчеј закажал состанок на бисера Костадиновска-Стојчевска за да разговараат за обвинувањето од власта за злоупотреби додека била на функцијата министер за култура. Председателот на СДСМ очекува доколку некој неправилно работел да си сноси одговорност за тоа, а за целиот случај со Костадиновска-Стојчевска, за кој се којдневно ВМРО-ДПМНЕ објавува нови скандалозни информации, Филипче повикува на институционална разрешница. Јас за денеска закажав состанок со поранешната министерка за култура. Инсистирам тој случај да го расчистат институциите и доколку има било каква одговорност, секој кој направил некаква неправилност, да сноси одговорност за таа работа. Тоа што сакам во овој момент, ја пропова прашање да го осудам, е тоа што владата ги користи сите на инструменти на партиски пиар да се справува со ова прашање. Инсистирам ова прашање да го расчистат институциите. Додека во СДСМ екс-министерката ќе рапортира пред партискиот председател за обвинувањата, ВМРО-ДПМНЕ обелодени нови информации за нови злоупотреби, откако што ја нарекуваат Бисера Антоанита. Според пратеникот Миле Левков, Костадиновска-Стојчевска купила две карти, овој пат за Лондон во вредност од 750 евра и не заминала на пат. Предходно, истиот случај тврди владачката партија се случило и со две карти за Дубај во вредност од 3000 евра. Бисера Антоанета платила две авионски карти на релација Приштина-Лондон во еден правец во висина од 44.900 денари, а потоа не заминала на пат и парите пропаднале. Иако патувањето не се реализирало, Бисера Антоанета ги оправдала потрошените пари со купените карти. Не е прв пат Бисера Антоанета да купува авионски билети и за илјадници евра, а потоа да не го реализира патувањето. Многу логично се поставува прашањето. Ако истата работела според план и програма, тогаш многу лесно ќе се предвидело каде може да се отиде, а каде не. Очигледно е дека Бисера Антоанета сама како ќе и текне се резервирала карти и платјала илјадници евра, само затоа што мислела дека може и сакала да прошета секаде. ВМРО-ДПМНЕ обвинува за раскалашено однесување и тврда дека ова е доказ како Социјалдемократскиот сојуз се ограбувале државата. Досега владеачката партија сподели со јавноста документи на кои се гледа дека екс-министерката со службена картичка купувала куфери, чорапи, луксузни подароци во Лондон, а изнајмила и стан во Виена. За утре најавија дека ќе објават нови информации за злоупотреби од Костадиновска-Стојчевска.